Почитувани медиуми, почитувани сограѓани. Од срцето на македонштината, од Прилеп, би сакал да ве поканам вечерва на најголемиот сенароден собир, митинг на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Твоја Македонија, со почеток во 20:30 часот, конечно да ги слушнете од раководството на партијата и идни лидери во државата пораките кои што ќе ги испратат до вас и повикот за да излеземе што е можно помасовно на изборите на 8 мај, да го зададеме последниот удар на безредието и хаосот кој што ни се случува во последниве 7 години, а предводен од коалицијата СДСМ и ДУИ, и да ставиме крај на патеката по која што надолна ни се движи Македонија. Би сакал да ви порачам да бидете на висина на задачата. Недоразбирања кон нас, сегашните и минатите функционери, секогаш имало. Но сега е време за обединување, сега е време да се заокружи број 2 и да се даде поддршка на најголемата политичка опција и на единствената опција која што може Македонија да ја врати на вистинските патеки, да ја врати на економскиот раст, да ја врати на висина на задачата, да биде образованието во првите 2000 на листата од Шангај, да го вратиме здравството онака како што заслужува, да биде во интерес на граѓаните, да се грижи за нивното здравје и така натаму. Во секоја сфера нудиме преку платформата 1198 работи кои што треба да го поправат системот во кој што живееме и да го, на крајот на денот, да ви го поправат квалитетот на живот кој што го имате сега во моментов. Очекувам ваша поддршка вечерва на митингот, очекувам огромна масовна излезност, референдумска излезност на 8 мај и заокружување на бројот 2 за нашата кандидатка за претседател професорката Гордана Силјановска Давкова и за идниот премиер на Република Македонија и за носителите на листите, посебно за нашиот носител, господинот Александар Николовски, кој што сум убеден дека ќе ја направи најголемата победа во изборната единица број 4.